Една од првите чекори на патот кон Европската унија деновиве го направи општина Ѓорче Петров, која своите граѓани реши да ги дисциплинира во делот на одржувањето на дворните места. Простирањето алиште на терасите и дворовите со поглед на улица или плоштад, косењето на тревниците, засадувањето родни дрвца и слично. Оваа храбра одлука ја објави градоначалникот на општина Ѓорче Петров Александар Наумовски. Новиот комунален ред ке се одржува преку мерките според кои во дворните места се забранува оставање, складирање, односно собирање на каква било амбалаж, кабасти предмети од домакинството, градажен и друг отпад и какви било други предмети што предизвикуваат наградување на изгледот и неуредност на просторот. Во дворните места што се со поглед кон улица или плоштад не е дозволено сушење на алиште. Тревата да биде повисоко од 10 сантиметри, да се засадуваат овошни дрвја, чии плодови ја валкаат јавната површина, гранчињето на украсните и жбунести растенија да ја преминуваат регулационата линија на јавната површина и да пречат на безбедноста на сообраќајот и движењето на луѓето. Оваа одлука наишла на остри критики кај Ѓорче Петровци, кои револтирано коментираа дека општината не ги решила другите поголеми проблеми, па се одлучила да забранува сушење на алишта. Се очекува другите општини во Скопје и во внатрешноста да почекаат за да видат како ќе се спроведуваат новите мерки, па дури потоа да се произнесат. Од друга страна, интересно е да се види како сето тоа би функционирало во поедини градови и периферни населби, каде се е диаметрално спротивно.